Врие во Ромската партија на Самка Ибраимовски. Поголемиот дел од членството на Партијата за целосна еманципација на Ромите донело одлука да ја напушти партијата и да премине во Демократските сили на Ромите, предводена од Шабан Салиу. Генералниот секретар на ПЦЕР, Аздриан Мемедов, на денешната пресконференција изјави дека Ибраимовски ја изгубил довербата и поддршката на членството на ПЦЕР со сите ограноци низ Република Македонија. Мемедов му порача на Ибраимовски дека повеќе нема политичка партија како колективитет, туку останува како човек партија без легитимитет. Која неколку дена наназад се врти меѓу ромските политички партии, а и меѓу поголемите македонски партии во државата, во момент на предизборно коалицирање. Имено, се работи за внатрепартиски несогласување во Политичката партија за еманципација на Ромите, чиј претседател е Самка Ибраимовски. Јас, како генерален секретар на партијата, одговорно тврдам дека ние и членството на партијата повеќе не му веруваме на Ибраимовски, кој во повеќе наврати со години наназад не има само излажано, а од тоа останавме само со празното ветување. Тој е човек кој само размислува за себе и за својот личен интерес, а не за сопартиците, а најмалку за Ромите. И во овие пресудни моменти пред изборно коалицирање тргнува со истото политичко его, полно со лаги и празни ветувања пред членството. На денешната пресконференција на дел од членството на ПЦЕР присуствуваа и заменик претседателот на Демократските сили на Ромите Кашмир Салиу и генералниот секретар Сејфо Кадри, кои ги поздравија одлуките на членовите на ПЦЕР да преминат во нивната партија. Нагласија дека остануваат отворени за нови членови. Партијата за целосна еманципација на Ромите, односно партијата на господинот Самка Ибраимовски, со сите негови општински организации преминаа во Демократски сили, по партијата Демократски сили на Ромите, со тоа што направивме еден силен подвиг, еден силен настан денеска на оваа пресконференција. Членството од Партијата за целосна еманципација на Ромите, чиј претседател е Самка Ибраимовски, направи еден позитивен исчекор во политичкото креирање на ромското прашање во Република Македонија, што самите пристапија, значи, да се вклучат меѓу членовите на политичката, на нашата веќе заедничка, и они во, значи, заедничка, овај, политичка партија Демократски сили на Ромите, чиј што претседател е господинот Шабан Салиу. Превирањата и незадоволството во ПЦЕР започнаа уште вчера, кога претседателот Самка Ибраимовски изјави дека ќе ја напушти опозициската коалиција доколку не добие добитно пратеничко место на кандидатските листи на СДСМ и коалиционите партнери.